Однесев дома, повраќаше, чипо ми рече, ќе има повраќање, ќе се прочистува од системот тоа што го јаде од сендвичо. Ми даде надеж, значи, дека ќе се чисти, ќе има повраќање од тоа системот. Ама таа сабале кога станав, значи, ја видев чупево мртва. Ми рекоа за 15 дена дека ќе има извештај од дедукцијата. Еве веќе трет месец ваќа, никаков резултат нема. Забележуваме дека во јавноста воопшто не се дискутира и воопшто никој не изразува грижа за нивните животи, како тие да не се човечки животи кои што се губат во здравствениот систем, освен по наша реакција, односно по реакција на ромската заедница. Ова е начин на кој што се сегрегираме, се дискриминираме и се изолираме од општествените текови. Со вакуум пластичен не можеше. Зеде со вакуум железен, одма чупево ми ја изваде. После чупево, не знам што се случи, одма, значи, растрчаја, видев, растрчаја, заминаја. И кога дојде докторот, ме удре. Вака, силно, ти, рече, ја направи, рече, оваа бела. Друг, рече, никој, јас реков, ја ништо не сум виновна. И кога ми кажува мене таму, жената ми почина, јас не верувам. Здрава и жива, камен беше. Не знам што се случува. И ми кажува дека почина, што не знам уште што се случува во тоа. Што почина? Уште не знам од зошто. Случај, еве, ден денес ми е многу тешко со три дечина, расти ги, прави ги, јас татко, јас мајка и тоа така натаму ќе се терат.